голем бесот и лутината кај вас вчера сватив и драго ми е што ја потрефив темата и што исто размислуваме во врска со овие дивјачки поскапувања што од почетокот на короната прогресивно растат и кои што не осиромашуваат се повеќе и повеќе. Исто да ви се заблагодарам после вчерашната видеоролна на многу од вас кои што ми пративте преку 30 на сметки, штета што не можам да ги копирам сега вака од мобиле, не отидов па сега вака да ви ги покажувам, но добив преку 30 на сметки од вас кои што сте во странство во разни земји, чисто за да споредам, за да направиме споредба со цените во овде и цените кои што се во земји кои што имаат далеку појак, посилен стандард од нас и поголем економски раст и поголеми плати и се поголемо. Ми праќавте сметки од Милано, каде што цената на еспресо, пример во некое кафуле, седиш таму кај тоа дуомо, како се вика тоа таму, не сум бил во Милано, јеби. Седиш кафето ти од 1,20 евра до 1,50. Тоа што ти е 1,50 ти го служи Моника Белучи, филџанот вака ти го става у процепот на градите и тогаш 1,50 го плаќаш. Инаку ја, еве конкретно, не би сакал Моника Белучи да ме го носи, пошто нема везе за мене тоа, ако више правиме муабет нешто, например, рецимо градите, кај жена мене не ми се некој фетиш, онака, окей, ама жената не ја гледам низ големи гради, едноставно жената е битно каков ова носи, каква страст носи, каков сексуален полнеш, така да чисто ова споредба е спомнав да не мислите сега дека ја па нешто ко повеќето мужи одма онака цицки гледам или за цицки, онака какви цицки. Не. Значи, окей. Значи ја не би го платил ни Моника Белучи, сакам да ти кажам, да ми го донесе и 3 евра нека биде, нема врска. Мала шал. Ми праќа луѓе од Шпанија, рецимо, сметки, кај што кафето е, како да ви кажам, 80 денари, 75-80 денари, тамо доле на југот, негде, појма немам, Севилја, појма немам тамо надолу. Марбелја негде, појма немам. Ми праќа од острови некои исто во Италија, кај што кафето е, рецимо, еве, тогаш дека се острови па нешто тоа, еве, евро и 50, негда некои онака поскапи места и 2,5, ама тоа е онака. Уште 3 како Моника Белучи, ако ти го носат филџанот, вака, едната тацната ти ја носи овака у процепот тука, една во филџанов, друга во шеќерчињето, не долгнавести тука ти ги носи, тогаш 3 евра, пример, плаќаш, или 2,5 евра. Нема вез. Ми пратија сметка од Полска, од Германија, од Шведска, од која беше, од Турција, како да ви кажам бе, луѓе. Значи, што ме толку револтот голем кај народот, затоа што тип некој ми се јави на телефон, ми каже купувал, а ќе почнам да ви ги именувам производите, ќе ви ебам мамата криминална. Ама сега еве нема да ги именувам. Купил вода, влегол да купи вода, литар и пол пластично шише, наше производство, или anyway, наше, веројатно со лимуна наше, со вкус на лимун, у ваква, не у кафич, у малопродажба. 85 денари. Вода со вкус на лимун, литар и пол пластично шише. А да не зборам за водата, што мислам и како мислам за таа вода конкретно. 85 денари. Поскапа од Кока-кола, од такви работи. Како да ви кажам бе? Абе, ненормално е ова. Се јавува, ви кажав, мислам за тоа, ви кажав за тоа, се јавува мој пријател да уплатат нешто ово на село Б. Колку е тамо апартманот, соба под шоје, како се вика, 60 евра. Молам, идете за вас ако дојдете, 55 евра. Молам,
Абе, село у Македонија. Нешто извикано овие, нешто, так, немам појма, ше има тамо посебен воздух, кога ќе го удишиш, ти стои на топорен 24 часа, појма немам што е финтава тамо. Се јавила жена му на Копаоник, соба со доручек 50 евра. Копаоник. Кај што иде од светов доаѓа джет сет тамо, скијат, шо прават, самка се баваат, појма нема шо прават. Значи, благодарение на вашите овакви реакции и на револтот кој што видов дека стварно исто мислим и дека ви огромен, уште еднаш апелирам до владата. Ја ова што ќе го кажам не дека нешто сега некого пак воспевам, воздигам и така натаму. Например, она што Вујчич го направи в Србија на овие картеливе супермаркети. Да ги вратат цените или назад од пред короната, или да ги замрзнат маржите буквално на сите производи. Кој не го направи тоа, ќе си се соочува со прогон. Нема што муабе. Не може да си играат, да си прават што сакаат. Мора да има некој регулаторно тело да ги заштити потрошувачите, да ги заштити купувачите, заштити джебот на обичниот граѓани, без разлика од неговата етничка припадност. Сите сме у тие говна. Од сите нас крадат. Затоа апелирам и молам уште еднаш владата да не се да не паѓа на тие неолиберални пазарчиски фори. Демек слободниот пазар, курот на магарето. Ви реков, слободниот пазар да си го напикаат тие у супермаркетите газдите у гъс. Баш не заболена за слободниот пазар. И за слободната рака, како беше тоа на овој американецов. Како се викаше. Ова богатството на народите што ја напише. Уста го гаѓам и него. Не, имам книга, дека неко 4 книги се мисля. Таму го ебам богатството на народите, партал направи по светот. И тој Фридман кретен. Нема везе. Конечно да се воведе ред и мислам дека не е решение, некој од вас понуди решение да дојат други овие супермаркети као Middle, да не ги именувам и нив. И тоа нема да помогне, затоа што тие кои ќе дојдат, намерно ги кажам погрешни имињата, Middle, Gidl, Riddle, Spidle, Prdle. Затоа што кои ќе дојдат, он е тамо у Германија кога или не знам каде негде тамо, у друго место. Он мора да ги почитува законите на играта, правилата на играта што се тамо. И он вистина кој ќе дојде ги намалува цените. И одма прави лојална конкуренција. Се бори со другите, не се договара. Но кој ќе дојде на вакво место, кај што имаш монопол на тој картел супермаркети, тој ќе си рече зашо бе не заработам милионче поише. И он ќе обави телефонски повик со газдата на Штринекс, Черо, Зеро, Беро, Серо и така натаму. И други бе. И пак ќе бидат, он ќе оди тука горе. Затоа што мора тука со карате да влезе државата кај овие говера и да им каже директно: не може бе, не може, доволно си богат, до сега си направил за 10 генерации пари. Ко ти е бе матер? Сега малце ќе играш, ние како што ти кажеме, или у превод ќе играш за народот, па нека го каже тој, некој нека ги обвини за популизам. Големи јајца. Па зашто е владата ставена ако не да игра во корист на народот? Тоа по дефиниција е популизам. Не паѓајте на овие, на ова граѓанство во СДСМовско која ќе почне да вика, да црка популизам, популизам. Ич на куриме ги ставајте.
Владата е избрана од народ, власта е избрана од народот, токму за тоа да го штити народот. По дефиниција популизам. Јебем вам популизам. Така да, дајте, ова го правам уште еднаш ова видео баш заради реакциите кои што ги имаше кај вас, заради вистинскиот револт. Значи добро сум го почувствувал вашиот бес револт и на улици, што ќе начујам, некој како збори, што ќе ова, вамо, тамо. Значи, као лакмус сум за тие работи и онда гледам, ако се слуша некаде мојот глас, тамо горе, во горните ешелони на власта да се направи, го поздравив вашиот чекор со замрзнување на маржите, но мислам дека треба да загазите и чекор понатака. Ова нема никаква смисла. Да луѓе кај да седнат, еви тоа еден ми прати сметка, некој четворица у Италија, сметка јаделе у ресторан, рибни специјалитети, луѓе, ракчиња, лигни, мигни, такви работи некои. Со салати, со пијачки, со све. 4000 денари, 70 и како му да 70 и кусур евра. Нешто така. Сметкава, четворица, возрастни. Ондека у неделата деца на ги однесов у кафана, една лептокарија, 4 овие четворица, 4 парчиња месо, 4 салати, 4 пијачки, 3000 денари и кусур. Па шо е ова? Седиш некоја прчвара таму, некоја биртија, бе, вамо покрај море јадат специјалитети. Не е нормално ова, бе. И тука мислам дека треба да завршам. Вечер ќе ви пратам линк во 8 саат да гледате втората епизода на мојот подкаст преку Тасевски. Гостин ќе ми биде Вилијам Михайловски Гајда. Еден ќе кажам од осудениците за тероризам, терористот кој што свири на Гајда, осуден кој што лежи веќе 7 година во затворот во Прилеп. Мислам претходно има притвор 2 години, па и Дризово, па сега е Прилеп. И го начекав тука на отпуст некој што му следува и направивме едно страшно емотивно интервју каде што повеќе се базиравме не на начинот како е бил приведуван, како течел процесот, монтираниот процес или ваков процес или онаков, туку се базиравме на она што значи живот во затвор и како човек треба да се постави за да не пукне, за да не си наштети себе си, за да не полуди, за да не направи 300 други глупости и да го издржи тоа и што значи затворот после толку долго време да одлежиш во едни такви сурови, нечовечни, брутални околности и како тоа ја менја психата кај еден човек. Ќе го гледате интервјуто вечер и очекувам оваква реакција од вас, очекувам нормално и критики од вас, позитивни или негативни. Се гледаме. Фала што ме слушавте уште еднаш.